Во Македонија секоја година се фрлаат помеѓу 9 и 13.000 тони храна. Најмногу лепи пекарски производи, како и овошјето и зеленчукот, најчесто завршуваат во ѓубре. Најмногу фрлаат самите граѓани, односно семејствата. Овие податоци се на Сдруженијето на граѓани Банка за храна, кое веќе 15 на години се занимава со донации и има прецизни информации од терен, кој колку фрла храна, што не му е потребна. Иако производителите, трговците и дистрибутерите никаде во светот не пријавуваат конкретни бројки, па така и кај нас, искуството сепак покажува дека рестораните и хотелите во Македонија фрлаат најмалку, потенцира председателот на Сдруженијето Душко Ристов. Секое македонско семејство, според пресметките, секојдневно фрла храна вредна околу 60 денари. На годишно ниво, тоа значи дека на депониите завршува храна вредна над 350 милиони евра. Секое семејство во просек во еден месец, да речем на еден ден или во еден месец, фрла храна во вредност од 1 евро. Секој ден. Тоа значи 30 евро. Просечно семејство, па и ви, и јас лично сум во групата на тие семејства, да бидам искрен, не се фалам со тоа, но навистина е така. Ако велиме дека 100.000 семејства во Македонија може да си приуши таква храна, ако едно семејство фрла 350 евра годишно, тоа значи ние домаќинствата фрламе околу 35 милиона евра храна во контејнирано ѓубиште. Фрлањето храна не е само проблем во Македонија. Според податоците на Меѓународната федерација за храна при Обединетите нации, 1/3 од 1,4 милиарди тони храна произведена во светот се губи од нива до трпеза. Ристов решението го гледа во донесување на закон за донација на вишо храна, иницијатива за која се залага повеќе од 10 години, но која, како што вели, предходните власти ја игнорирале. Неговото мото е јасно, да ги храниме економиите, а не депониите. До сега една компанија за 1 тон или 1 кубик фрлена храна плаќа 3.000 денара. Ама со новиот предлог што е зметна таму во тој законот, како тоа е дека треба да плаќа 300 евра минимум. Па он или она треба да се размисли дали ќе ја фрли. Во светот храна се произведува за 12 милиарди луѓе, а има само 8 милиарди. Вишокот на храна се појавува бидејќи производството не е рамномерно. Во одредени земји се произведува повеќе храна отколку што е потребно, конкретно во Европа, но затоа пак има и земји во кои луѓето гладуваат поради недостиг. И на Балканот не е поразлично. Во Хрватска секоја година се фрлаат од 300 до 400.000 тони храна, а од друга страна, 1/4 од населението живее на работна сиромаштија. Според проценките, во членките земји на ЕУ се фрла околу 10% од храната која им е достапна на потрошувачите. Во исто време, повеќе од 37 милиони луѓе во Европа не можат да си дозволат квалитетен оброк секој втор ден.